Двете женски екипи од Кочани и Оризнери деновиве ги спроведуваат завршните подготовки пред стартот на новото првенство. Во таборот на ШФК Кочани со рационализиран состав се најавува битка за највисок пласман и шампионската титула. Во прилог им оди и тоа што неколку фудбалерки од фудбалскиот клуб Драгон заминаа во странство. Пред се голгетерката Ели Јаковска, што значи дека екипата е значително ослабена. Младост иднина се во новото првенство ке стартува со значително посилен состав, отколку на крајот на минато годишното. Управата на клубот успеа да врати неколку стандардни фудбалерки, па со ангажираните за силување, тренерот Јованов состави респектибилен тим, кој ќе биде сериозен противник за сите противници. Амбициите на клубот се пласман во врвот на табелата, а ако се укаже шанси за шампионската титула. Во првото коло Кочани игра со топ гол од Битола, а Младост е НИНСС со Речица од Куманово.